Почитувани граѓани, овие денови заврши целосната реконструкција на улицата Варшавска во населбата Тавталиџе 1. Општина Карпош целосно го реконструираше коловозот и тротоарите на потегот од улица Париска кај кружниот тек кај гимназијата Георги Димитров, па се до булевар 8 септември. Исто така, на оваа линија се постави и целосна нова фекална, атмосферска и водоводна мрежа. На Варшавска се направи и нов паркинг простор со цел да се олесни паркирањето за граѓаните од околните згради. Со новите инфраструктурни зафати се зголемува безбедноста на сите учесници во сообраќајот, се овозможува побрз проток во сообраќајот и метежот станува минато. Сакаме да потенцираме дека на овој потег во мандатот на Стевче Јакимовски и ВМРО-ДПМНЕ беше направено големото урбанистичко злосторство. Неплански се изградија голем број на згради, без при тоа да се внимава на постоечката инфраструктура и нејзино прилагодување на новите потреби. Сепак, локалната самоуправа, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и градоначалникот Стефан Богоев, не замижаа на реалните потреби на граѓаните и инвестираа во реконструкција и зголемување на инфраструктурноста на овој потег. Ќе продолжиме плански и рамномерно да го градиме и развиваме Карпош. Градиме локална заедница за сите граѓани.